Делчевско Рудине бара работници за берба на вишни. Оваа сезона од плантажите се очекува да се наберат над 1200 тони, за што се потребни речиси 500 берачи. Нив, како и секоја година, во Делчево ги нема, па истите се бараат од целиот регион. Во преговори сме со берачи од Радовиш, од Струмица, од Кочана, од Виница, па и од Делчево ќе собереме негде, планираме да собереме околу 450 берачи, за да можеме во оптималниот рок да ја завршиме бербата на вишната. Ако се оди според планот, бербата треба да започне во наредните два-три дена. Како и досега, квалитетната македонска вишна ќе се преработи и пласира на странските пазари. Ние вишната ја преработуваме во ладилникот, се сместува тамо, најверојатно Германија, Холандија, по западните земји ја извозат. За разлика од минатата година, кога имаше измрзнување на голем дел од вишновите насади, годинава производителите се оптимисти и очекуваат добра сезона. Оваа година очекуваме добар принос, бидејќи годината беше поволна, немаше измрзнување и се надеваме дека оваа година ќе имаме доволно принос. Инаку во моментов Рудине врши откуп на вишната која е донесена од Струмица и истата се преработува во ладилник.